Вработените во клиничкиот центар повторно ја искористија паузата за протест, но решија да го прекинат протестот откако министерот Венко Филипче на вчерашната средба им ветил дека ќе разговара за нивните проблеми. Медицинскиот персонал ги зголеми барањата и освен намалување на цените за паркинг, бара и рамномерно зголемување на платите на сите вработени во клиничкиот центар. По вчерашната средба, представниците на синдикатот во нашето студио ги образложија своите причини. Не е више барањето само за паркинг просторот во склопот на клинички центар, него више барањата се проширија и во делот на покачувањето на платите за 2019 година. Планираниот разговор со премиерот беше во врска точно за покачување на плати. Сигурно не би разговарали со премиерот за паркинг и за такви работи кои што нели, како што кажавте, вие не само негов домен. Не само здравствени работници и соработници, постојат и административни и помошно-технички персонал. Сите се заеднички и рамноправно вклучени во процесот на работа. Така да поддршката е од целокупниот кадар. Медицинскиот персонал се мобилизираше откако Советот на град Скопје одлучи да ги зголеми цените на паркинг услугите. Како што рекоа во нашето студио, тоа би било само капката која ја прелила чашата и ги натерала да се побунат јавно. Протестот започна во понеделникот, а завршува денос по договорот на министерот за здравство Венко Филипче со премиерот Зоран Заев. Сепак медицинскиот персонал нема да се откаже од барањата и ќе го активира протестот ако властите останат без слух.